Градот кој некогаш не застануваше, сега стои во место. Градскиот превоз во Скопје, некогашна раскрсница на секојдневието, сега е символ на колапс на системот. 2021 година донесе големи ветувања. Новата власт ветуваше бесплатен градски превоз, визија за модерно Скопје и достапен јавен превоз за сите негови граѓани. Во 2022 година, односите помеѓу Арсовска и Мицковски дојдоа до пукање. На шпицниот градоначалник да му кажам едно, Мицковски да не се крие. Како имаме расипани автобуси на секој чекор, како 17 пати се менуваат директори по јавни предпријатија и така натаму. Кога ги фативме директорчињата на Мицковски со рачињата во Медот, тогаш веќе јас како градоначалник не чинам. Додека политичарите водеа битки, основните проблеми со превозот останаа нерешени. Набавката на новите автобуси од суштинска важност за обнова на возниот парк остана блокирана. Единствената советничка група која се бореше за решавање на овој проблем беше таа на Левица. Скопје за прв пат во мандатот на Арсовска и на Трајко Славески остана без јавен градски превоз. Уште од 2022 година предупредуваме ново, дека во Скопје ќе има социјална катастрофа поради пропаѓањето на јавниот превоз. Како дел од советничката група на Левица, 2,5 години, заедно со другите советници, бевме најгласни за овој проблем. ВМРО, да по мене очигледно дека уште и понатаму има Хирсо Данела Арсовска, колку граѓани да собереме, советнику Јаневски, да дојдете и ти кажат дека потребни се нови автобуси? Ако е потребно со вас да се видат лично. Колку граѓани треба да дојдат овде, значи ако очигледно дека треба или некој вас да ви убедува. Значи кога треба, кога сите граѓани се револтирани и реагираат на тоа што јавниот превоз е ужасен, сите излегувате овде и кажувате дека треба да се среди. Ајде да го средиме. Како да го средиме без нови автобуси? Коалицијата која што ја освои локалната власт со ветување дека ќе го направат Скопје модерно, дека ќе донесат бесплатен градски превоз, дека ќе набават нови 250 еко автобуси, за жал го колабираа јавниот градски превоз и не само што не го направиа Скопје модерно, туку во нивното владење Скопје остана без јавен градски превоз. На почетокот нашите аргументи беа дека едноставно нема приоритетизирање на јавниот интерес, дека овие партии не се визионерски, да видат дека едноставно ова е насоката во која треба да се движиме. Но многу набргу стана јасно дека во нивните препирки, во интересните изјави за медиумите, како се тие шпицни, како се фатиле со рачињата во Медот, па и после со осветољубието на Мицковски откако стана премиер, јасно е дека ВМРО-ДПМНЕ и Данела со доверениот мандат го уништија Скопје. Оваа заложничка драма во која што се наоѓаат Скопје и Скопјани мора подитно да престане, бидејќи Скопје не смее да биде заложник на политичките препукувања на ВМРО и нивниот кандидат за градоначалник, која што е актуелен градоначалник на Скопје, Данела Арсовска. Некој ужива во целта, додека ти ја чекаш својата. Следниот пат, размисли дали ти се чекаа.